Ластовицата и врапчето. Една ластовица си сви гнездо под стрејата на една куќа и испили ластовичиња. На покривот од истата куќа сви гнездо и едно врапче, но тоа немаше среќа да одгледа челат. Или лоши деца ќе му ги украдеа јајценцата, или мачка ќе му ги изедеше врапченцата, а ластовицата застануваше со своите малечки врз чардакот од лозата и ги учеше да летаат. Неа ја гледаше врапчето и почна да ја завидува. Еднаш тоа и рече: "Влазе ти, сестро, секоја година испилуваш пилиња и сите ги одгледуваш. Јас пак утрото со мојата пуста домаќинка не можам да си одгледам пчелат. Кој ви е виновен, соседу? Направете си го добро гнездото, за да не го досегнат децата и мачките, па нема да ви прават пакости. Ти се молам, сестро, научи ме како си го правиш гнездото. Ела со мене и ќе видиш. Ако ти се допадне, направи го и ти така." Ластовицата го поведе врапчето и го доведе во една тиња крај реката. "А сега, соседу, земи од калта. Еве вака, како јас." "А, знам. Тоа било лесна работа," рече врапчето и полета по ластовицата без да земе нешто. Кога дојдоа под стрејата, ластовицата слета на една греда. Ја залепи калта и му рече: "Залепи ја вака калта, пријателе." Видов, тоа било лесна работа," рече врапчето. Ластовицата многу пати прелетуваше до реката и носеше кал, но врапчето ниту еднаш не цапна со клунот во калта. Кога натрупа еден ред кал, ластовицата почна да носи сламки и да ги лепи. Лепеше ластовицата кал, потоа сламки и ете ти заштитено гнездо, а врапчето пак рече: Знам, знаеш, но само со знаење гнездо не се прави, треба и работа, без мака, побратиме, нема успех, затоа нема да испилиш челат, како јас."